По повод 7 мај, денот на македонската полиција, Министерството за внатрешни работи ќе организира неколку настани на кои очекуваме присуство на голем број граѓани. Одбележувањето ќе почне на 4 мај во Скопската касарна Ѓорче Петров, на 5 мај на пристаништето во Охрид, на 6 мај на градскиот стадион во Штип и на 7 мај во Скопје. Граѓаните ќе имаат можност да ја видат опремата со која располага македонската полиција, како и да присуствуваат на показни вежби во кои ќе учествуваат сите единици на Министерството за внатрешни работи и кои ќе ја демонстрираат својата подготвеност за справување со различни предизвици. Со задоволство ги покануваме сите граѓани да присуствуваат на овие показни вежби и да ја видат подготвеноста на македонската полиција. Воедно, до граѓаните на Охрид и на Штип, сакаме да упатиме едно известување дека во наредните денови, во склоп на подготовките за овие настани, ќе има употреба на техничко-тактички средства и затоа молиме за разбирање. Сакам да искористам оваа прилика да им се заблагодарам на граѓаните на Скопје за трпението и разбирањето за одредени застои во сообраќајот во текот на вчерашниот ден, кои беа предизвикани поради присуството на голем број делегации во главниот град. Како што знаете, вчера во Скопје на гостини беа 8 председатели, еден премиер и тројца министри за надворешни работи, на кои што мораше да им обезбедиме соодветно на ниво на безбедност.